Продолжува нашиот тест на Sony Alpha 6400 и сега ќе бидеме први во свет кои што ќе тестираат неговиот фокус, дали може да препознае око на риба и да фокусира токму на неа. Значи ексклузивно од Македонија, од пазарче Ѓорче Петров, од нашата најомилена рибара воден свет, кој што ни дозволија да се играме малце со краповите во нивниот аквариум, ќе ви покажеме дали овој апарат може да фокусира или не. Зашто е ова потребно? Ова е потребно за секој оној рибар кој што сака да има еден убав портрет од рибата што ја фатил. Може да ја пушти, а може да ја изеде, но како и да е, за секојаш ќе има слика од нејзе, со фокус во очите. Гледајте, ќе биде интересно. Прв тест ни е фотографирањето низ стаклото од аквариумот, кое што годините на користење има малце бигор и ни прави проблем, но еве може да видите публиката ни isчекува. Објективот го залепив директно до стаклото и апаратот можеше да го дефинира окото на рибата и во овој случај скоро 50% од фотографиите ми беа во фокус. Доколку водата беше побистра и стаклото почисто, мислам дека и подобри резултати ќе имав, но како и да е, многу задоволително. Овој тест беше еден од по-тешките, бидејќи поради малите бранчиња и дифракцијата на светлината од површината на водата, апаратот не можеше да ги детектира очите на рибите и тука ни поларизаторот не помагаше, бидејќи светлото доаѓаше од иста насока од која што ни се наоѓаше апаратот за фотографирање. И сега за крај еден тест за сите рибари кои што од која ја фатиле рибата со кепче. Еве ние сега тука ќе пробаме нешто прв пат во нашиот живот. Оп, го фатиле крапот, го ставиле на ова и сега да го спикаме, ама шипинки не можеме да го спикаме. Чекај да видиме окото, кај му е? Еве му го окото. Седи мирен. Вака на суво веќе апаратот го препознава окото на крапчето. И сега да не го малтретираме ова крапче више, ќе го вратиме назад. Браво за Sony! Дури и на оваа пастрамка што се пржи успева да го детектира фокусот на око. Секој рибар што ќе фати риба ќе може да слика и да има многу добар портрет од нејзе, односно секогаш ќе знае дека фокусот ќе биде во очи. А дали ќе ја изеде или ќе ја пушти, тоа зависи од него. За овој тест ја го земав чудото од макрообјектив од Sony 30 мм со бленда 3,5 и покрај многу интересните услови и тешки за фотографирање, се уверив дека доколку има идеална прилика, софтверот на Sony Alpha 6400 успеа да ги препознае очите на рибите и да фокусира токму во нив. Значи први во свет докажуваме дека Sony Alpha 6400 може да фокусира во очи на риба. За поголеми риби, ајкули и ово оно, ќе пробаме на друго место. И немој да заборавите, ако ви се јаде риба, може да се јавите или да дојдете тука да си одберете крап, пастрамка, остич, скуша, што и да сакате, ќе биде спремена екстра. Ние само од тука јадеме.